Во Кочани рекорден број пријавени кандидати за градоначалници за престојните избори кои ќе се одржат на 19 октомври годинава. 6 кандидати влегуваат во трката за градоначалничката фотелја. Дополнително има и 9 поднесени листи за советници. Политичките апетити се зголемија во Кочани по трагедијата во дискотеката Пулс. Освен политичките партии, во трка за градоначалник влегуваат и двајца независни кандидати. Интересна ќе биде ситуацијата и во Кочанскиот совет, со оглед на фактот дека има поднесено и независни листи на советници. Од друга страна, во Македонска Каменица за градоначалник ќе се борат двајца независни кандидати и кандидати предложени од ВМРО ДПМН и СДСМ. Во општините Штип, Карбинци, Пробиштип, Чешиново, Облешево, Зрновци, Делчево и Виница за градоначалник ќе се борат само кандидатите од двете најголеми партии СДСМ и ВМРО ДПМН, додека во Пехчево и Берово во трката влегуваат и кандидати од левица. Интересна е сликата и со поднесени советнички листи. Најмногу поднесени советнички листи има во Штип 11, па потоа во Кочани 9. Во општина Чешиново, Облешево, каде советот брои 9 советници, има поднесено 8 советнички листи за престојните локални избори. Рокот за поднесување листи за кандидати за градоначалник и советнички листи истече во саботата на полноќ. За овие избори во општините од Истокот може да се забележи дека застапени се и жените, повеќе споредбено со претходните градоначалнички избори. Во општините Кочани, Македонска Каменица и Карбинци има предложени кандидати за градоначалници жени. Во општина Делчево 4 носители на листи на советници се жени.